Biblijska mudrost za uspešno hrišćansko življenje. Ova lekcija se vika Zosto Gospod Isus Hristos stana čovek kako nas. Evo jedna istinska slučka za jedan čovek koji živeješe na jedna farma so svojata žena i deca. Čovekot ne veruvaše vo Gospod Bog i nikako ne sakaše da čuje za vistinata od Božite zborovi zapišani vo Biblijata. Тој секогаш го изјавуваше своето неверие пред другите луѓе, се противеше и на верските празници, како што е и Божиќ. Наспроти сите негови подценувачки коментари, неговата жена имаше голема вера во Бога, а исто така ги воспитуваше и своите деца во верата од Словото на Господ Исус Христос. Едно касно попладне, во денот пред Божиќ, неговата жена се спремаше заедно со своите деца да одат во црква за божикњата богослужба. Таа го покани да и тој поиде со нив во црква, но тој одби. Тој одговори на својата жена вака. Оваа божикња приказна, која вели дека Господ дошол на земјата во форма на човек преку Исус Христос, навистина е безумно. Зошто би се понижил Господ да дојде на земјата како човек? Тоа е смешно. Па така жената со своите деца замина во црква, а тој остана дома. Надвор паѓеше снег и покасно силен ветар почна да дува и времето стана многу бурно. Кога човекот погледна надвор од прозорецот, се што можеше да виде беше една голема снежна виулица. Па тој седна да се одмора покрај огнот. Одеднаш тој слушна силен удар на прозорецот. После малку време слушна и друг удар. Погледна надвор, но не можеше да види ништо подалеку од едно метро. Кога времето малку се смири, тој отиде надвор да виде што беше тоа што удираше на неговиот прозорец. Близо до неговата куќа виде едно јато од диви гуски. Беше јасно дека овие гуски не можеа да летат поради големата бура. Тие беа изгубени и беа заглавиле на неговата фарма, без храна и без засолниште. Тие само мафтаа со своите крилја и летаа наоколу во низок круг безмислено и како заслепени. Човекот се сожали над нив и сакаше да им помогне. Тој помисли дека неговата штала ќе биде добро место за нив да престојуваат безбедно. Внатре е топло и безбедно, ќе можат да ја поминат оваа вечер овде, додека не помине привремената бура. Па така тој отиде до шталата и ги отвори вратите широко, па гледаше и чекаше, надевајки се дека тие ќе ја забележат отворената штала и ќе влезат внатре. Но гуските се движија безмислено како слепи наоколу во круг и мафтаа со своите крилја. Тие не можеа да ја забележат шталата, ниту пак можеа да сватат што тоа значеше за нив. Човекот требаше да го привлече нивното внимание, но тоа само им даваше страф и тие се оддалечуваа. Тој отиде во куќата и се врати со леб во рацете. Го прекарши лебот и направи трага од трошки на леб која водеше до шталата. Но гуските пак не можеа да сватат што треба да направат. Човекот се разочара. Отиде зад нив и проба да ги брка на кај шталата, но тие уште повеќе се исплашија и се распрснаа на сите страни, освен кон правецот на шталата. Тој се обиде на различни начини да им помогне, но ништо не помогна да ги направи гуските да влезат во шталата, каде што ќе можеа да бидат на топло и безбедно место. Тој извика, «Зошто не ме следат мене? Зарем не можат да видат дека тоа е единственото место каде ќе можат да преживеат и да се спасат од бурата?» Тој размисли за еден момент и свати дека тие не можат да следат човек. Тогаш тој извика со силен глас. Ако би бил една гуска, тогаш јас би можел да ги спасам. Одеднаш тој се сети за нешто. Отиде во шталата, зема една од неговите гуски и ја носеше во своите раце како што одеше наоколу јатото од дивите гуски.
тога што ја испушти својата гуска од рацете и таа летна преку јатото на дивите гуски и влезе право во шталата. Па тогаш една по една, сите други гуски отидоа по неа во безбедната штала. Тој застана во тишина за момент, како што во неговите мисли се јавија зборовите што ги рече предмалку. Ако би бил една гуска, тогаш јас би можел да ги спасам. Тогаш тој се сети на тоа што го рече на својата жена порано. Зошто Господ би станал човек како нас? Тоа е смешно. Тогаш ненадејно тој свати и разбра зошто Господ стана човек како нас и дојде во форма на човек преку Исус Христос. Па извика и рече, па тоа е што Господ направи. Ние бевме како гуските, слепи, изгубени и гиневме. Господ Исус Христос стана како нас, за да ни го покаже патот на спасението. Па тоа е значењето на Божик. Тој свати. Како што ветрот престана да дува, снегот престана да паѓа, бурата помина, неговата душа се смири и длабоко размислуваше за ова. Тогаш ненадејно тој разбра што значи Божик и зошто Господ Исус Христос дојде на оваа земја во човечка форма. Години на сомневање и неверување исчезнаа како привремената бура. Тој падна на колена во снегот и се помоли со својата прва молитва. Ти благодарам, Господи, за тоа што дојде во човечка форма, за да ме избавиш од бурата. Да, навистина Господ Исус Христос дојде во човечка форма на оваа земја. Во Библијата од Филипјаните, глава 2, стих 7 е запишано. Исус Христос сам себе се понизи, земајки лик на слуга, се изедначи со луѓето и по изглед се покажа како човек. Да, Исус Христос дојде за да донесе спасение на секој кој ќе го прими за свој спасител. Во оваа божикно време, повикај го Исус Христос да стане твој спасител и твој Господ Бог, да те избави од бурата на овој привремен живот и да бидеш спасен за вечноста. И прослави го за неговата голема љубов кон тебе. Ова беше припремено од Македонската Евангелска Обединета Црква, што се наоѓа на 183 Wood Street, Престон. Читаше Јасминка Никова.